Со повремени застои, но засега без посериозни прекини, се одвиваат седмите локални избори во Северна Македонија. Првпат се користат електронски читачи за отпечатоци од прстите. Ја мислам дека најдобро е тоа. Најсигурно е, секој не идентификуваат на некој начин со самиот прст, нели? И личната карта така се издава. Така да мислам дека е доста правилно вака. Сепак, на бројни избирачки места се појавија застои, предизвикани од читачите. Работата со УБИГ-от, да кажам дека добро оди, но имаме мали проблеми со повозрасните личности, бидејќи не им се отчитуваат отисоците на прстите на самото апаратче. Кај дел од гласачите, уредите не можат да ги препознаат биометриските податоци. Имаме 10 гласачи кои што не успеавме да ги најдеме, мислам, апаратот не успеа да ги пронајде, па така они гласаат со отисок од прст. Со матичен број и отисок од прст. До 13 часот излезноста беше нешто над 20%. Се очекува таа да порасне во текот на денот. Гласачките места се затвораат во 19 часот. За Гласот на Америка, Тоше Огњанов.